Најавата за брз старт на исплатата на субвенции за сточарите не го одлага најавениот протест на одгледувачите на овци закажан за 15 септември. Од Сојузот на одгледувачи на овци се категорични дека вистинска исплата, а не ветувања е она кое тие го очекуваат. Откажување на протестот е можно само доколку пред 15 септември парите легнат на сметките на одгледувачите. Во спротивно, ние доаѓаме пред зградата на Министерството. Вели Никола Ѓоргиев, претседател на Сојузот на одгледувачи на овци. Од Министерството за земјоделство денес излегоа со соопштение во кое потенцираа дека откако вчера се изврши исплатата на субвенции за одгледувачите на кози, сега на ред за исплата се одгледувачите на овци. Преку ребалансот на буџетот за 2022 година обезбедени се 2,7 милијарди денари, средства наменети за исплата на субвенциите кон земјоделците. Со овие средства до крајот на годината МЗШВ целосно ќе ги исплати заостанатите обврски кон земјоделците, а ќе започне и аванска исплата на субвенциите. Согласно подготвената динамика за исплата следува исплатата на субвенциите кон сточарите, одгледувачи на овци и гоеници. Соопшти од Министерството за земјоделие. На исплата на субвенции чекаат 3200 одгледувачи на овци во државата. Тие се категорични дека доколку нема исплата и по 15 септември, протестот ќе го заменат со блокада на патиштата.